Вработените во противпожарната територијална единица од Тетово денеска го искажаа своето незадоволство од кратењето на платите. Оформија координативно тело кое следните денови треба да се сретне со градоначалничката Теута Арифи. Се работи за скинење на плати на пожарникарите. Меѓутим се работи тука од околу 4 до 5 илјади што се скинати. Меѓутим имамо надеж дека ќе го решимо со председателка на општина овој случај. Ако не, ќе бидете известени на време кога и како ќе. Како ќе постави? Околу 21 до 22 илјади, сега е 16, од 16 до 17 илјади. Во ова наша плата не е наведено ноќниот, викендот, различната работа и дали. Платите во јавната администрација во Општина Тетово беа намалени уште на почетокот на годинава. Од противпожарната територијална единица велат дека се одлучиле на протест сега, бидејќи во изминатите месеци не е изнајдено решение. Тие сепак се надеваат дека по состанокот со градоначалничката на Тетово овој проблем ќе биде надминат.